Еве, ние сме значи на половина од последниот ден од првиот уписен рок, проректорке. Една работа само да ве прашам, мене ми засмета, утрово коментиравме на радиото кај нас. Забележав утрово на некој од медиумите вели вчера започна првиот уписен рок на факултетите и академиите. На некои медиуми тоа го коригираа, на некои не. Зошто тоа се уште така? Мене некако ми засмета. Дали вас ви засмета? Прво причина сите, веројатно и на студентите, пред да дадам своје мислење и коментар, да ги поздравам сите слушатели на најдоброто радио, кое што се шири во етерот на не само на Штип и понатака, веројатно преку интернет страницата, мислам дека е најсаканото радио. Ова како комплимент, да не давате тешки прашања. Да се вратам на прашањето, имаше реакција и во одредени медиуми, самите новинари веројатно го почувствува тоа како на некој начин хендикеп заради тоа што не пласира точни информации, предпоставката моја е. Автономијата на универзитетот дава да секој универзитет според својата политика, стратегија на запишување на студенти се движи во тие некои законски обврски кога уписите треба да бидат спроведувани. И заради тоа лично сметам, меѓутоа знаете како, ние сме народ кој што за се треба време малку, луѓето сами треба да ги препознаат потребите, дека треба да информацијата биде пласирана точна и да биде пренесена онаква каква што е суштински. Ова повеќе е како критика од мене до моите колеги кои што работат за некој медиум. Знаете како, на некој начин. Значи нашиот универзитет е веќе препознатлива високообразовна институција не само во Република Македонија и со право е тоа. И заради тоа треба да се почитуваат внатрешните програми кои што со време се известени, најавени. Так. Е, сега ни пречи на сите нас. Генерално сметам дека тоа понатака самите новинари, самите ваши колеги, тоа ќе го сватат, и дека ова не е критика. Ова е само една наша забелешка. Така, така, во тој смисло јас си го кажам. Односно дека сме приметиле дека има проблем во известувањето и дека тоа веројатно. Да, меѓутоа некој медиум веднаш го коригира, што е најдобро од се, веднаш уште во текот на, уште во првиот ден. Е сега јас морам да тоа кажам тоа не е хендикеп за нас, не, во секој случај така. Не, јас го зборувам повеќе од аспект на новинари да го развинам искуството со вас. Меѓутоа има една друга работа која што јас ја забележав и која што за мене е интересна пред да преминеме на бројките. Вашиот мојот впечаток е дека многумина велат аха, па нема многу раздвиженост, нема многу гужва и тоа го сметаат како нешто негативно. Јас забележав дека многу поефикасно оди работата веќе од година во година. Дали тоа значи дека комисиите веќе се поподготвени? Ефикасноста во организирањето се забележува оваа година на уписите? Точно да. Значи тоа е веќе една усталена постапка наша. Првите години беше многу интересно, ние не можевме сабајле да ги отвориме овие вратите, така, бидејќи носињата на сите нови студенти залепени беа залепени за стакло. Младите генерации, младите студенти, младите луѓе се оние кои што веројатно го покажуваат начинот на однесување, придвижување. Младите луѓе се малце порелаксирани и тоа е нешто што треба да го учиме од нив. Они знаат дека уписот трае од 8 до 4. Они се пак званично на годишен одмор, сака да си поспијат утрото и да си дојдат и да си се запишат. И пак да биде тоа во рамките на дозволеното. Од друга страна, тоа пак на комисиите и на сите нас ни овозможува една уште порелаксирана атмосфера, односно сите ние што сме тука можеме да обрнеме многу поголемо внимание кога имате тројца, четворица, па тројца, четворица, информациите да одат онака како што треба. И мислам дека едните и другите го прифатија начинот на ваков тип на апликација и сметајќи дека тоа е нешто подобро, веќе со години, ова е трета година кога оди вака релаксирано. Иако навидум изгледа дека нема студенти, так, нема дека турканици. Нема потенцијални турканици и турканицата не е вистинско прикажување на реалната состојба. Вие може да имате 500 луѓе утрото во турканица. Да. И да бидат само тие 500.
А ние, например, првиот ден имаше 800-900 пријавени студенти, а изгледаше дека така, е релаксирано. Во секој случај е позитивна работа, што ефикасно се врши работата и добро е што нема задржување овде и мислам дека задоволни си одат оние кандидати. Мислам дека кандидатите си се задоволни, бидејќи сите можни прашања кои што сакале да ги постават, имале можност да ги постават и па, да добијат. Па ве забележуваме тука, ве сопират кај ќе стигнат и одговарат. Е, убаво е, а ние сме тука за таа. Е, сега да одиме со бројките, 811 беше првиот ден, 594 вчера, да. Така некако. Ние ќе ја имаме бројката до крајот на денот, односно рангирањето последно ќе биде пак некаде втората половина на вечерта, би кажала, бидејќи треба да се внесат, да се проверат и бидејќи е крај на третиот уписен рок, по основ на таа листа ние всушност ќе направиме и објавување на прелиминарната листа и по основ на која што ќе ги прифаќаме приговорите согласно законската постапка. И веројатно денеска може би некаде таму после 21-22 часот ќе биде она листа, која што ќе биде надополнета во вторник после спроведување на приемните испити на трите академии кои што се согласно конкурсот и тогаш ќе имаме таа прелиминарна листа по која што основ кандидатите кои што ќе почувствуваат дека може би се обезправени ќе може да поднесат приговори. Приговор, да. Последните информации од собирањето на резултатите во 11 часот денеска, вкупната бројка е некаде околу 1600 за сите 2,5 дена би сакала да кажам, што објективно, земајки ги во обзир сите оние работи за кои што разговаравме деновите, значи генерално оваа година според некои информации бројката на завршени средношколци е помала во Република Македонија, согласно тоа што странските студенти генерално доаѓаат вториот, односно третиот уписен рок, согласно тоа што вчера напоменав некако критика туку како согледување нострификациите се со задоцнување од Министерството за образование, така да ова е една бројка, голем број на студенти, на кандидати се уште немаат положено државна матура, некои средни училишта подоцна ќе ги даваат своите сведителства. Ова е една бројка која што објективно одговара на нашите прелиминарни очекувања, тоа од прилика некаде околу 30% од бројката која што е предвидена за упис и некаде околу 45% од бројката која што објективно ја очекуваме и која што со години е стандардна за Универзитетот Гоце Делчев, која што и за постоење волку години колку што постои Гоце Делчев, за година до две да постигнете едно плато на стандардна бројка од 3400 до 3700 студенти запишани секоја учебна година е нешто што сметам дека е многу објективно. Стандардна најверојатно и оптимална во поглед на она што па и капацитетот кој што го имаме, можноста која што, значи децата кои што јас пак ќе кажам деца, значи нашите кандидати кои што се запишуваат, сепак очекувањата мора да ги исполниме во сериозноста, пристапот и на квалитетот на наставата која што согласно она кој што го имаме како капацитет можеме да го пружиме. Во друга прилика ќе говориме и за она што го нудиме од аспект на електронското студирање, олеснување големо што се забележува, ми се чини последните години на студентски прашања турканици веќе нема. Значи епа немаме студентски прашања, така. Некои се прашува е по што ќе го памтиме факултетот ако не по студентски нема турканици, прашања? Ако не некој шалтер нас, да затвори. Тоа веќе нели минато. Да, и комуницираат ни добиваме прашања на нашиот профил на Facebook на Угада FM, прашања што да направат, како да направат. Сакам да се запишам на тоа и тоа, значи одговараме така. А па студентите после си продолжуваат со навиката, па кои се прибера дома во еден, во два праќаат или со прашања и така, така. Е, сега јас уште нешто да ве прашам, она што е карактеристика 7-те години на Универзитетот Гоце Делчев, постојано прилагодување на студиските програми и нови студиски програми. Кај сме годинава во тој дел? Не, ние имаме акредитирани студиски програми и согласно тоа веќе имаме направено една убава стандардна, како да кажам, процедура, тоа се веќе усталени студиски програми. Ние за две години мораме да направиме, односно година и нешто, реакредитација на истите. Така да ова се стандардни студиски програми, новини се само на Филмската академија, имаме некои студиски програми кои што согласно конкурсот се ставени, односно ги нема заради интересот, заради некои други согледувања. Меѓутоа, генерално тоа се стандардни програми кои што веќе стануваат препознатливи. Некои модификации, доколку се направени со нови, тоа се само заради усогласување на потребите од стопанството, односно на општеството, така да тоа е веќе стандардна
постапка нашите факултети веќе стануваат препознатливи, студиските програми стануваат препознатливи, бројката не е секогаш вистински параметар за заинтересираноста, бидејќи има студиски програми кај што и максимум од се 5 студенти и така натаму, посебно на академиите. Мислам дека бројката полека станува препознатлива за интересот на младите генерации, техничките факултети си ја задржуваат својата заинтересираност, што е како позитивна реакција. Мислам, тука нема некои непредвидени очекувања. На тие факултети кои што очекуваме дека вториот уписен рок ќе биде пикот на заинтересираноста од типот на различни, каде што стварно според успехот, според заинтересираноста, секој вториот уписен рок бил поинтересен. Исто има кандидати кои што се уште се размислуваат на која страна и каде и како да аплицираат. Така да вториот уписен рок веројатно ќе биде некаде 70-80% од бројката која што ќе биде веројатно завршното. Ние ќе бидеме тука да го следиме вториот уписен рок, а сега имате обврска, новинарите полека се собираат, имам изјави за медиумите. Ви благодарам за учеството во нашата програма. Ја само ако ми дозволите нешто, уште еднаш вчера напоменав, денеска ќе напоменам. УГД има препознатливи спортски активности. Имаме универзитетски спортски центар, имаме професионални клубови и морам ова вака не беше планирано да го напоменам и да го кажам, да. Имаме препознатливи спортски клубови и студентски, и кои што одат и во прва национална лига, така да сите спортисти, активни и помалку активни, не треба да размислуваат околу пречката дали би можеле понатака да продолжат со нивните спортски активности доколку се запишат на некој од факултетите. Универзитетот Гоце Делчев е отворен за сите професионални и аматерски спортисти кои што со паралелно со своето студирање ќе ги имат сите можности инфраструктурни и стручни да продолжат со нивно активно за спортување. Така да вратите на спортистите. Дури добредојдени ќе бидат. Ќе бидат дури добредојдени за да не ги на некој начин зголемат капацитетите на клубовите кои што веќе се препознати. Така, ви благодарам за учеството. Благодарам и на вас секој. Благодарам многу.